Во овој момент ветувам на сиот глас дека моите наставници ќе ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам со леснотија да ја решам. Но ве молам, простете ако некогаш згрешам. Со стиховите од пасошот за прием во детската организација, првоодделенците од Подрачното основно училиште „Братство Миѓени“ кај Спортски во Тетово го заокружија одбележувањето на Неделата на детето. Секој од нив обои хартиено дете, кое залепено на балонот го сочинуваше нивниот заеднички свет. Почнувајќи од понеделник па се до денес, сите ученици од ова училиште преку низа активности, работилници и игри се запознаа со нивните права. Нашето училиште во низа последователни активности кои што се изведуваат во текот на целата недела, почнувајќи од прво до петто одделение, на најразличен начин, согласно со возраста на учениците, ги запознаваме учениците со детските права, кои што се дадени во Конвенцијата на Обединетите нации, меѓутоа, секој во рамките на својата возраст. Едни ученици се, нели, запознаваат, помалечките, а поголемите ги утврдуваат и во согласно со возраста изведуваат различни активности на часовите. Денеска присуствувате на посебен чин на влегување, односно стапување на првачињата во детската организација. Наставничките од прво одделение во двете паралелки во нашето училиште во текот на целата недела изведуваат најразлични активности со кои што од малечки нозе учениците се запознаваат со нивните права преку игровни активности. И денеска е свечениот чин во кој што учениците ќе си имаат една активност осмислена од страна на нивните наставнички, во кој што ќе набојат дечиња, кои што ќе бидат фатени со рачиња и ќе направиме еден наш свет, наш детски свет во нашето училиште, во кој што ќе покажеме дека децата, без разлика на вера, пол, националност и место на живење, секаде се исти, ги уживаат, нели, ги имаат сите права, исто како и возрасните луѓе. Ние, наставниците од училиштето, максимално бевме вклучени во одбележување на целата оваа недела на детето, цитирајќи го Достоевски, дека наставникот, духот е побогат кога се работи со децата, ние оваа недела уште повеќе го збогативме духот во работата и запознавањето на учениците со детските права. Денес 62 ученика од прво одделение ги научија своите права. Секое дете има право на среќа и семеен живот, право на родителска грижа и љубов. Никој нема право да ги навредува и казнува децата. Децата имаат право на здрава храна и чиста вода. Имаат право да игра. Децата имаат право на учење. Имам право на грижа. Имам право на приватност. Јас имам право на име. Децата имаат право на слобода и мир. Секоја година првата седмица од месец октомври им се посветува на децата. Оваа година под мотото „Градиме мостови помеѓу генерациите за радост на секое дете“.